На 2000 експонати збрале членките на невладината организација Мајка Традиција во обновената етна соба. Пројни ракотворби ја красат резницата во која е зачувано минатото, за да подсетува на едно време дамнешно на вредните раци кои ги имале нашите мајки, баби и прабаби. Од копринени везени кошули и пердиња, чаршафи, ткаени на разбој, килими, шами, невестинска облека ги красат зидовите на просторијата која ги чува од заборав старите предмети, во чија изработка се внесло многу труд, трпение и умешност. Пленат везениците, плетениците со најразлични мотиви. Над 2000 овде експонати, прекрасни, сето рачно изработено и на купче собрано, сето заедно експонирано и многу ни е со голема љубов собрано. Над 20 само форми на килими, сите различни. Чувани, негувани и само можете да ги погледните и да ги видите. А за секоја ракотворба има и по една приказна. Термини и изрази кои сега не се употребуваат, интересни објаснувања за везеното некрепсатен со тура со мотивот на фазан, обиколката за миндер, чевринјата без кои не бидувало свадба, врзоглавките или мичињата, столарчињата за сандали. Што ли уште не има во старинарницата за која со многу љубов се грижат членките на Сдруженијето Мајка Традиција. Не заборава да ги бележат и празниците. По денешниот веќе се подготвуваат за следниот со вера, надеж и љубов, како што велат. Редовно учествуваат во манифестацијата Килимјада и на многу други, а неуморни се и во подготовката на традиционалните постни сарми за Свети Никола.